Ученици од основните и средните училишта од Тетово учествуваа на атлетската трка која се организираше денес во центарот на градот. Ваквите активности се со цел да ги поттикнат младите повеќе да спортуваат. Јас сум Тамара Самјановска, доаѓам од школата земјоделско Јоше Пијане, освоив трето место, понатаму може се надевам дека ќе добием и прво место. Јас сум Катерина Симеоновска, доаѓам од училиштето Моша Пијаде. Прв пат учествувам на вакви натпревари, освоив пето место, се надевам дека ќе биде и подобро другата година. Денешните натпревари беа поддржани од локалната самоуправа. Секогаш ми е задоволство нив да ги поддржиме и исто така да го поттикнеме спортот кај младите генерации, што уште еднаш покажува дека и кај женската конкуренција и кај машката конкуренција имаше така добри натпреварувачи. Истите нормално треба да ги поддржиме не само ние, туку и сите други институции. Неколку години наназад, Општинската лига за школски спортови и Општината Тетово организираат вакви спортски активности. Атлетската трка е традиционален настан кој во чест на Денот на ослободувањето на Тетово, 19 ноември, се организира на главниот градски булевар.